Советот на млади на Обштина Велес во соработка со група на граѓани организира прв велешки полумаратон. Истиот ќе се одржи на патеката во градскиот парк во рамки на одбележувањето на 9 ноември. Околу 300 лица до сега се пријавиле за учество на полумаратонот. Полумаратонот започна во недела со почеток во 10 часот во градскиот парк. Истиот ја опфаќа следната програма. Главна трка, полумаратонот 21 км со почеток во 10 часот и рекреативна трка од 5 км со почеток во 12:30 часот. Стазата за трчање ќе биде кружна во должина од 1 км и за полумаратонот 21 км се трча 21 круг, а за рекреативниот 5 круга. На полумаратонот се пријавени вкупно 271 натпреварувач, од кои главната трка од 21 км ќе трчат 128 надпреварувачи, а рекреативната од 5 км ќе трчат 143 надпреварувачи. Трките ќе бидат од надпреварувачки карактер и за најдобрите три места ќе следуваат пехари, а за секој финишер ќе следува медал. Од Советот на млади ги повикуваат велешани да ги поддржат маратонците кои ќе учествуваат на првиот полумаратон, ако имаат намера да прерасне во традиционален. Најавија дека ќе продолжат со поддршка на сите спортски настани во градот со цел подигнување на свеста на сите млади велешани за активно спортување и водење здрав начин на живот.